Разбојници или џепчии, кои и да се, делото е исто, напад и кражба, и тоа среде Тетово и Гостивар. Случени се вчера. Првиот инцидент во 6:20, додека 58-годишна тетовка одела на работа. По улицата Никола Тесла била пресретната од непознато лице, кое се обидело да ја земе чантата. Откако наишол на отпор, престапникот со нож и ги скинал рачките и побегнал со пленот. Здравствени и банкарски картички, лична карта, платежна картичка. Во 13 часот на булеварот Маршал Тито во Тетово, 49-годишна тетовка останала без својот паричник. Непознатиот крадец ја оштетил за 100 евра, 200 денари, лична карта и платежна картичка. Речиси на идентичен начин, синоќа околу 19 часот на улица Павле Аврамовски во Гостивар и бил одземен паричникот и на 39-годишна гостиварчанка. На излегување од продавница и се доближило непознато лице и го одзело паричникот со 6170 денари, а потоа избегало кон поранешна Силика. Во сите случаи, сторителите се непознати. По нив трага полицијата.